22 септември, еколошкиот ден без автомобили, со низа активности ќе го прослават учениците од Основното училиште Кирил и Методи. Нивната единствена цел е да се подигне свеста кај граѓаните за почиста и поздрава животна средина, без секојдневната употреба на превозни средства. Ние, членовите од Еко одборот при Основното училиште Свети Кирил и Методи во Кочани, решивме овој прекрасен ден, 22 септември, овој пат да го обележиме на навистина интересен и оригинален начин. Нема да ви откриваме детали, ќе биде изненадување, па кога ќе дојдете во понеделник, ќе се информирате повеќе. Би упатиле апел до возачите и до родителите во понеделник, во текот на неделата, да не доаѓаат со возила, да одат пеш. Нивниот ментор, наставничката Љубица Теодосиева, открива дел од активностите за одбележување на денот, а воедно упатува апел до сите родители в понеделник без автомобили да ги донесат своите дечиња на училиште. Организациониот одбор за обележување на празникот, еколошкиот празник 22 септември, ден, меѓународен ден без автомобили, се состана и донесе многу интересни заклучоци. Ние ќе го прославиме, ќе го обележиме овој ден на еден нов, интересен, креативен начин. Учениците сами, значи, даваат свои идеи, загрижени се за безбедноста на децата околу училиштето. Знаете, нашето училиште е обиколено со сообраќајници, и затоа го користиме и празников да апелираме и до родителите во понеделник да колку што можат, значи, да се ангажираат, да се организираат и да дојдат со своите дечиња на училиште без автомобили, а исто така да си заминат од училиште до дома без автомобили. Може и во понеделник, нормално може да ги искористат и останатите денови, затоа што ние овој пат, оваа година, овој празник ќе се обидеме да го прославиме и да го наречеме и